Продолжуваат истражувањата на екипата на телеканал А1 за нереализираните аветени проекти на градоначалникот Зоран Заев. Овој пат нашата екипа беше на терен во индустријската зона Сачево. Деталите ги има колешката Наталија Миланова. Поминаа 4 години од ветените 1500 работни места кои требаше да се отворат во индустријската зона Сачево, а кои на 5 март 2011 година ги најави градоначалникот на општина Струмица Зоран Заев. Од нив не се реализирани ниту половина. Тој за 2011 година најави до 500 вработувања, а останатите 1000 требаше да се реализираат до 2013. Впрочем, ние имаме преку 1 милион метри квадратни државно градежно земјиште подготвено за нови инвестиции. Најголем дел од тоа земјиште е за изградба на фабрики, производствени погони, стоваришта и откупни пунктови. Имам среќа да објавам дека во среда, на 2 март, успешно заврши лицитацијата во транспорт и врски и 16 компании со кои што разговарав за купување на земјиштето заради изградба на нови фабрики. Потенцирам исклучиво на нови фабрики и производствени погони. Во зона Исток или позната зона Сачево се продадоа 400.000 метри квадратни или поточно 396.000 метри квадратни градежно земјиште за производствени погони за изградба на нови 16 фабрики. Градоначалникот Зоран Заев во почетокот на 2011 година најави изградба на 16 нови компании во индустријската зона Сачево, од нив 4 странски и 12 домашни. Денес, во втората половина на 2015 година, во индустријската зона Исток, или позната на граѓаните како Сачево, може да се види само празно земјиште и трева. И само еден изграден објект кој се уште не е пуштен во употреба. Исто така тој во својата најава за овие вработување ги најави дејностите кои ќе бидат присутни во индустријската зона Сачево. Најавена германска сушара од најнов тип за земјоделски и овошни производи, бетонска индустрија, индустрија за метални производи и индустрија за неметални производи, предилница со фарбара, производство на LED дисплеј, конзервна фабрика, хемиски производи за употреба во домаќинството, производство на мебел, производство на екопалети, производство на кросани, млекара, производство и доработка на кафе, производство на амбалажа, производство на армирани бетонски производи и фабрика за производство на метални профили. Нито едно од овие најавени дејности не го дочека светлото на денот. Според градоначалникот Заев, со изградбата на овие фабрики ќе се отвореле трајни работни места. Ја прашавме општината до каде се изградбите на 16 компании, каде се ветените 1500 вработувања. Меѓутоа, од општината не добивме одговор. Кај струмичани револтот се зголемува. Велат дека не ги заборавиле ветувањата, дека очекуваат образложение за неостварените проекти и велат дека секојдневно се чувствува отсуството на првиот човек на општината. Надлежните во општина Василево се задоволни од индустријскиот развој. Велат дека има голем интерес кај инвеститорите за купување на градежните парцели и вложување на капиталот. Индустријските зони се инфраструктурно опремени. До сите парцели има системи за снабдување со струја и вода, а дел од нив имаат пристапи до системот за фекална канализација. Голем интерес кај инвеститорите за купување на градежните парцели и вложување на капиталот, велат надлежните во општина Василево. Индустријските зони во оваа општина даваат добри резултати. Брзата продажба на парцелите, отворањето на нови компании и нивно проширување е показател дека новоотворените објекти играат голема улога во економскиот развој и во вработувањата, истакнуваат од локалната самоуправа. Добрата местоположба, близина до граничните премини, солидна патна инфраструктура, ниски давачки за комуналии се само дел од предностите на индустријските зони во Василево. За неколку години се урбанизирани над 100 хектари земјиште во 4 индустријски зони. Стопанствениците имаат пристап до систем за водоснабдување и електродистрибутивната мрежа, а дел од градежните парцели во индустријската зона во Градашорци можат да се приклучат и на системот за фекална канализација. За сега функционираат околу 80 објекти каде работат околу 400 лица, бројка која варира во зависност од сезоната, а во моментот интензивно се гради на повеќе парцели кои се наменети за откуп, складирање, преработка и дистрибуција на земјоделски производи. Според локалните власти, атрактивните локации и поволните цени на земјиштето од 1 евро за квадрат се повеќе ги привлекуваат инвеститорите да го вложат својот капитал на оваа територија. Новите магазини и фабрики обезбедуваат полесен и подобар пласман на земјоделските производи кои се произведуваат во овој крај.
Деновиве општината објави продажба на државно земјиште на кое е планирана изградба на стопански комплекс за откуп, складирање, преработка и дистрибуција на земјоделски производи. Парцелата е со површина од 16.603 метри квадратни и се наоѓа во местноста наречена Гладно поле, односно на патот што води кон населеното место Добрашинци наспроти поранешен мотел Карбино. Продажбата ќе се врши по пат на електронско јавно наддавање, а депозитот за учество изнесува 110.000 денари. Почетната цена за метар квадратен е 61 денар. Инфраструктурната опременост, одличната локација на магистралниот пат М6, близината со двете граници со Бугарија и Грција во комбинација со ниските цени за продажба на градежно земјиште и ниските комуналии на општината се главните фактори поради кои што инвеститорите одлучуваат да дојдат во општина Василево и да инвестираат.